заврши тридневната обука за спасители на вода, која викендов се одржуваше на езерото Младост. Во организација на Сдруженијето за безбедност на вода и планина, македонски спасител, интернационалната спасувачка организација ИСЛА од Соединетите Американски држави, на 20-тина млади ентузијасти им понуди тренинг обука, која ретко се случува во земјава. Истата се користи во Америка, но овде е пренамената за спасување на реки и езера. За нашите спасители и за членовите на Сдруженијето Македонски спасител, значи е тоа огромна помош, а сите оние други што го полагаат, кои се што ја положат, се добиат со Американски сертификати на Сдруженијето ИСЛА и ќе може слободно да аплицираат за работа не само кај нас во Македонија, во било каде на светот, но сите видите, нивната организација признаена веќе во голем број држави во светот. Обид ќе нам е за она што им го нудиме, но тоа е основно разбирање за ефективните операции. Но исто така донесовме и опрема за спасување во вредност од над 5000 долари, со која овдешните спасители ќе можат да продолжат да работат. А со самото тоа да го подобрат своето знаење и ефективноста во извршувањето на професионалните спасувачки операции. Американските инструктори се презадоволни. Ентузијазма си пасија така главните спасители во Македонија. Велат дека кани видела голема познавање од проблематиката, но пред се и желба да се работи како спасител. Тие пак се надеваат дека ово искуство ќе им помогне во поната мощната работа како спасители. Добро, како и сите учесници, ако сум девојче, сепак најбедно да се спаси човекот, да на веникот, и се спаси жртвата од езерото, од базентот, од морето, зависно од ситуацијата, каде се наоѓаме. Вежбите кои што е нашите ги работам исто и јас. Не е лесно, тешко е, меѓутоа се издржува и се што се сака да се постигне, да се спаси жртвата, ја вадиме и супер чувството. Би чувствувала повторно кога би имало исто ова во крст. Овие стекнати знаења ќе ги применуваме овде на езерото. Нашиот план е продолжување на спасителната, на спасувањето тука на езерото. Ќе воспоставиме режим кој што ќе можеме да вршиме надгледување на одредени плажи на езерото Младост во тука во Велес. А се разбира, продолжуваме стандардно, како и секоја година, спасувањето на базенот во Велес. Од Американската организација ИСЛА се надеваат дека за некоја година ќе одржат уште некоја обука во Велес и Македонија. Денеска беа примени и од страна на Велешкиот градоначалник. That's very quickly. Ready? Yeah.